Здраво луѓе, во продолжение ќе можете да го проследите третото онлайн поетско читање во организација на Култура Бета. Ова читање го правиме по повод нашиот прв роден ден. Во него учество земаат 7 автори од различни градови. Дел од нив се учесници избрани на нашиот поетски конкурс кој го правевме пред нова година. Дел од нив се наши членови, а дел слободни учесници во рубриката Бета поезија. Се надеваме дека ќе уживате и во ова поетско читање, а со уште поголема надеж сме дека наскоро истово ќе можеме да го правиме и во живо. Уживајте! Бакнежи на усните, бакнежи на вратот, љубовта ме обзеде, полека во мракот. Танцуваме покрај водата, танцуваме со ветрот, мислиме на сегашноста, мислиме на моментот. Со преградка враце, ни собата ме сврти, копив на вино, умот ми го заврти. Сега ти танцуваш далеко од мене, во туѓи преградки, за туѓи насмевки. Без волја за живот во сопствениот бол се давам, без рака за спас посакувам да те заборавам. Кога ќе те видам повторно, мислите да си ги средам? Кога ќе се разочарам повторно, срцево да си го повредам? Чудно е твоето заспивање, како звезда, која по својот безкрај згаснува. Трепереш ти најсилно, тогаш кога гласот ти замира. Од звездо моја, зошто молчиш тогаш кога ноќта е најгласна? И ти ли ме предаваш на тие чудни, груби стихови спокојот на ноќта што ги кажува? Не сте лутам јас, не грижи се. Го познавам моето постоење, она што тишината сина ќе го рече, мисла моја. После сето наше земјување, се впивме една во друга, јас и ноќта. Сега двете на твоето заспивање му се восхитуваме. Звездо моја, прав метален ќе се створиш, за да те расеат неискажани стихови и така на друго место ќе заблескаш, посилно, отколку кога на постелата заспиваш. Не можев да чувствувам, па пробав да допрам. Ко посакував најдоброто, но не можев да сготвам. Со брзина се движев на северна виулица, зато се сам ке си бегам, па оздодев на улица. Требаше да застанам и да причекам на првата станица, а не јас да летам преку четвртата граница. Стигнав на небото, не би рекол дека пловам. За барем некаква шанса, ќе почнам да се молам. Левдам во вакуум, да ќе почнам да горам. Сега гледам се што сгрешив, се што не требаше да сторам. Се што ќе треба и пала ќе сторам, за да не седам овде сам и со моите кања се борам. Многу разиграни кристали светкаат во одразот на огледалото, додека силуетите се отсликуваат во тој пейзаж на небесна реткост. Божествено сеништо што се крие зад завесите, истапува на сцената срамежливото таравејќи се. Почнува да танцува, се чекорува во валцер со духовите на неговото минато, а музиката свири со задушена мелодија. Тивко, испрекинато, како секој момент дека ќе заврши плочата на грамофонот. А сеништото се врти, лебди, изигрува точки и најразлични пируети. Па тогаш, кога песната конечно се губи во шум, ова мистично боженство брзо се прикрадува, назад кон сопствените одај. Таму, позади тајните на затвореното срце. Остануваат двајцата ликови, немо бдејќи во своите одрази, безживотно восхитувајќи им се на силуетите пред нив. Кои пак со посмев гледаат во нивните две бледи лица. Фантоми, тие се фантоми. Под завеаните катчиња и на најхрабрата душа, љубовта никогаш не процутала под сенката на стравот. А таму, каде што таа ги оставила своите стапалки, тој никогаш не се осмелил да зачекори. Било тоа детска милениумска брканица. И во само еден момент на допир,
била испишана сета судбина на земјата и се пресоздал нов распоред во согласност со божествените правила. Стравот презел безброј живи телесни форми и кротко се скрил во срцата и на најсилните, а љубовта секогаш иста се раѓала тогаш кога тие ќе покажале најпрекрасна слабост. И во сиот хаос сепак се задржал овој ред и поредок, до и од секоја нова експлозија и секое пресоздавање на светот. Не знаејќи каде голите стапала ќе ме однесат, морам да сум нежна со себе. Да им дозволам на атомите мои да ме прераспределат. Сакам да ме однесат во океанот, да лепдам во водата како пред моето раѓање и да изберам дали силината на ветрот ќе ме повреди. Понекогаш не се чувствувам како битие. Само базен од вода, тело од енергија, во кое би ти дозволила да пливаш. И не можев да верувам, се сеќавам на сеќавање кое никогаш не ни помислував дека ќе се случи. Ми ја кажа твојата омилена песна, па би те прашала како мислиш да го одделиш пеколот од рајот, синото небо од болката. Иако ние навистина сме само две изгубени души во рибина топка, навистина посакувам да беше тука. Најмногу ми се допаѓаш кога си среќен. Не, најмногу ми се допаѓаш кога си тука, со мене. Насамо, мој, само мој. Тука и насекаде, во овој универзум и во секој паралелен. Сакам да бев куќата во која си пораснал, за да бев твојата сигурност. Но знам дека сум само една капка дожд на твојот прозорец, додека си во длабок зимски сон. И си беше јасно под сонцето, но не можев да те спасам. Се обидов на вистина, но и јас паднав. И сега улиците се мокри, сега се замагли под месечевиот сокриен зрак, форсирајќи се што е светкаво да засвети, како солзите бисерни на мојот образ напатен, кои се караа дали да одат или останат, но безцелно, бидејќи не им дозволив ни да прозборат. Душата ми врескаше погласно од циничната насмевка со која ти кажував дека сум добра. И како 10-минутен сон во автобус, додека светот прелетува, не битисувавме долго заедно, но го чувствував како бесконечност. И посакувам устата да ми ја заклучеше бакнежот твој, па да не излезеа зборовите како река, да не го поплавеа градот, да не го уништеа светот. И може би пишувам зборови, може би пишувам само кога сум обоена сина, танцувајќи во син фустан, на сина мелодија, во овој син град, изгубена во сините очи. Тонам во меланхоличноста на неизвестноста, звукот на болката ме гали нежно по трупот. Се припуштив во целост на твојот расцеп. Заборавив дека ќе бидам заборавена. Па ќе продолжам да танцувам, овој пат може би во црвено, и со виолетови чекори под звездите, пиејќи ја ноќта, ќе го обојам градов. Ќе дозволам олујата да ме понесе и да заврши сонов кој го нарекувам кошмар. Да останеме јас и мојот танц, јас и мојата поезија, јас и се она што е прекомплексно за да го опишам во неколку метафори или пак да го избројам во неколку такти. Се она што го чувствувам, се она што ме создава, јас, самата по себе. Пристигна епилогот наш, мој, твој, на некој друг кој слуша. Довидување, чао и пријатно. Ова е крајот. Разврската дојде, раскрстување, заменување, веќе не посакување. Ова е крајот. Пријатно, довидување и чао. Градот се сруши, возот се удри, јас се фрлив. Ова е крајот. Чао, пријатно и довидување. Тоа е тоа, тоа е се. Заминавме, се откинавме. Сега исклучи
и уживај со сопствените мисли. До видување, чао и пријатно.